Благодарам. Станува збор за дополнувањето на законот за земјоделско земјиште. Патем ќе кажам дека од страна на Министерството за земјоделство веќе е објавен оглас за распределба на земјоделско земјиште од 3 хектари, а тоа е објавен по постоечкиот закон. Сега се предлага да се заврши со нов закон, со дополнување истиот оглас, што е апсолутно незаконски. Затоа предлагам точката 44 да биде поместена на прва точка, за да им оставиме на господата во Министерството криминалот кој што го прават со ова законско решение, а за што во пресрет пратениците им излегуваат, заради тоа што се ставаат како клиентелистички во улога на сервис на Министерството, да го завршат до крај. Предлагам точката 44 да биде ставена како прва точка. Благодарам. Ви благодарам. Предлогот од